Осми ден водата од струшкиот водовод е загадена до тој степен да не може ниту технички да се употребува, се жалат стружани. Водата велат граѓаните, освен што не е за пиење, забранета и за хигиенски потреби. Време е некој да понесе одговорност, материјална, кривична, прекршочна, но и политичка. Дефинитивно ја претеравте. Срамота е со денови да не можеме да користиме вода, а сето тоа поради негрижа од општинските власти, запуштање на местото од каде што се црпи водата, запустување на помпните станици кои изгледаат на пречистителни канализациони станици, а не на место од каде се напојува градот со вода. Како не ви е срам? Водата од водоводот во Струга веќе 8 ден е загадена до степен да не смее да се користи ниту како техничка вода, а никој не дава сообштение. Фала му на Бога што даде дошт и снег. Вода имаме во изобилство, но благодарение на неспособноста на локалната самоуправа, водата не е забранета за консумирање, но и за хигиенски потреби. Остро реагираат стружани. За нарушениот квалитет на водата потврдуваат и од Центарот за јавно здравје Охрид. Водата од градскиот водовод во Струга е матна и хемиски неодговора на правилникот за безбедност на вода. Од јавното предпријатие Проаква вела дека една од причините за заматувањето се проточните хидроцентрали кај Горна Белица, но тие работат на решавање на проблемот. Компанијата што води таму со електраните, со мини електраните, кои што бара што повеќе вода за да продуцират повеќе електрична енергија, затоа ние имаме барано средба со нив, имаме пратено допис до нив, за да се преземат мерки, ако не одговарат, ние ќе поставиме понатаму со исклучување на договорот и да се преземат понатамнишни мерки за да се тие објекти од таму да се трнат, повлечат. Стружани предходниот месец одржа и протест за овие постојани проблеми, но тогаш наместо да се подобри, состојбата е се полоша.